Како резултат на соработката помеѓу Центарот за управување со кризи и Министерството за одбрана, учествувајќи во неколку проекти, вежби, вежбовни активности, симулирани вежби во сала, се создаде идејата за подобрување на пристапот кон разбирањето на кризите, инцидентите, катастрофите и несреќите, низ потребата за подобрување на разбирањето преку користење на софтверска алатка. Сето тоа се премости преку проектот G4968 од програмата НАТО СПС, програма за мир и безбедност, во која што учествува и Линкон лабораторијата од Институтот за технологии од Масачусетс, Соединетите Американски држави и Евроатлантскиот центар за координација на инциденти од НАТО со седиште во Брисел. Во 2019 година Академијата доби сертификат за донација на опремата за лабораторија за кризен менеджмент, лично од господинот Джонатан Периш, помошник генерален секретар на НАТО, додека во 2020 година средствата пристигна во Академијата и тие се веќе поставени и во оперативна функција. Кога говориме за системот за управување со кризи, тука спаѓаат сите институции, би започнал од Министерство внатрешни, одбрана, армијата, надворешни, транспорти, врски и така натаму, секако противпожарните единици, итната медицинска помош од медицинско здравство и така натаму, сите што се фрст респондери и што према законот за управување со кризи се дел од управувачкиот комитет, групата за процена или главниот штаб. Значи сите институции ќе бидат дел од тој систем. Во делот на капацитетот, она што центарот, НИКС тимот, при Центарот за управување со кризи, спроведе основна обука за сите за представниците од спомнатите институции, а кои што беа номинирани од нивна страна, Центарот за управување со кризи. Тоест НИКС тимот спроведе обука, основна обука. И она што е интересно, досега имаме реализирано обука за 1060 учесници за основна обука. Во фаза е вториот дел каде што планираме напредна и обука за администратори, која што по нашите планови планираме негде до март-април месец да го завршиме и тој дел. И тоа ќе овозможи и train the trainers, луѓе номинирани од институциите кои што ќе можат да продолжат и понатаму со тренинг во своите институции. Планираме тој дел да го завршиме до април